Бугарските културни клубови станаа нов услов да немаме бугарско вето. Не смееме да забраниме нивно отворање доколку сакаме напредок во евроинтеграциите. Ако сакаме во ЕУ, нема да смееме ниту сами да ги толкуваме историските факти. Овие пораки ни ги испрати заменик министрот на бугарското МНР, Костадин Коджабашев. Зборувајќи за односите Скопје-Софија, порача дека е крајно неприфатливо да се користи наратив, вклучително законодавни иницијативи, со кои според неговите зборови непринципиелно се користат теми поврзани со фашизмот, антисемитизмот и тероризмот, со цел да се ограничат основните права и да се влошат добрососедските односи. Категорично ги отфрламе обидите за наметнување селективни, еднострани историски толкувања. Во таа насока принудени сме да ја подсетиме земјата која е кандидат за членство во Европската Унија, дека европската практика, законодавните иницијативи кои го засегаат правото на здружување, се водени од желбата да се олесни, а не да се попречи создавањето и функционирањето на граѓански организации и здруженија. Реакција од бугарското МНР дојде за предлог законот за основање клубови, но за сите други бугарски провокации кон Македонија нема ништо. Во втората българска држава в Европа, Македонија, или както е известно отскоро Северна Македонија. Овие зборови изречени во бугарското собрание не се никаков проблем за бугарската влада. Со втора вербална нота во 2 дена, нашите дипломати побараа реакција, но за нивните бугарски колеги по се изгледа нема причина за таков потек. На пораката на македонското МНР дека овие зборови на бугарскиот пратеник Костадин Костадинов се директно спротивни на договорот за пријателство и добрососедство, бугарската дипломатија остана нема. Токму во духот на добрососедството, очекуваме релевантните политички и институционални фактори во Република Бугарија да се оградат и да ги осудат ваквите провокации и обиди за нарушување на добрососедските односи. МНР испрати и осуд околу забраната на општина Благоевград за отворање на културниот клуб Никола Вапцаров и за ова молк од бугарската влада, додека во Македонија како да стана помодарство да се отвораат бугарски клубови именувани по докажани соработници на фашистичкиот режим, македонски клуб именуван по поет е забранет од другата страна на источната граница. По се изгледа за официјална Софија не е никаков проблем тврдењето дека Македонија е вештачки создадена нација, како што се вели во соопштението на Советот на Благоевград. Културниот клуб Никола Вапцаров планирано беше да се отвори на 30 октомври, но дали до тоа ќе дојде, за сега останува непознато. Покана за присуство оттаму испратиле до премиерите и на Македонија и на Бугарија.